И где сте, люди? Днеска че играме FIFA 11 повторно. Со лече кариера мод. Значи моментално сме 29-то коло от Италианската лига, каде што јас сега мојата предност се намалува на 7 поена во однос на Рома. Играме против Киево на гости. И да видиме што ќе успееме тука да направиме против Ваков јак тим. Лусиево налет. Бел. Гледаме Бел. И тука Бензема како се сакаше да се потне. Но сепак Бел одземе на топка. И дали ја спасува Бел? Така ја спасува Бел. Набацена топка. Уф, како волеј на пато. Како волеј на пато, пато се обиде да му ја стегне добро. Таа топка заврши во... Се обиде да му ја земе со клизачи. Судијата не досуди ништо. Пато! Повторно пато! Флетчер удар на Флетчер! Топката завршува во одбранбениот зид. И Евра сега тука на левата, на лева, но и да видиме што ќе се случи тука. Нема никаква опасност кон голот. Домашните фудбалери избија и сега контранапад. Марколини со Лусио. Марколини со Лусио во дуел. Марколини. Тука немаше многу некои. Како фал? Дали судијата ќе одсуди жолт? Значи нема жолт картон. Сепак ги поштедуваат играчите на Киево судијата. Не сака да дозволи да се случи таква неправда. Диего во налет, го поминува Диего. На втората статива. Каде Бензема беше, каде беше Диего? Каде Бензема беше, каде Диего? Сепак топката е во отиде во голаот, но повторно во нозите на Лече. Валенсија. Валенсија, ја вртеше. И нема да излезе. Видете го, ова не. Топката не излезе топката. Една контра на Киево. Мораме ова да го издржиме. И така го издржиме тоа. Бензема! И промашува Бензема. Бензема промашува. И нема отварање на резултатот. И топка за Пато, што се случи тука? Зошто Пато изигра топката така? Зошто? Кога? Кога требаше поинаку? Топка до Пато. Дали ќе има фаул? Така. Би требало да додаде жолт картон. Нема ни жолт картон. Слободен удар за Лече. Каде топката завршува? Во нозите на домашните. Да видиме што каде ќе сака да поминат. Пато! Младиот талентиран Пато до Бензема и одбрана. Одбрана на голманот. Бензема се обиде со глава да му даде гол, но сепак голманот одбрани тука. Корна ќе изведе Диего. Корна за Диего. Ќе боксира изгледа, така. Ќе боксира, тоа му е на него. Пато ќе се обиде да шутне, но и Валенсија не се поминува. Пенал.
Nema penal. E, topka do Valencija. Topka do Valencija i... Kada je topka ta otuđa? Kada je zamina topka? Topka ta ne se očekuvaše tu kada zamine. Kradanje na topka, ušte jedno kradanje na topka. No, nema tuka, da pomene. Subotić. Loša dodana topka, loša topka dodana. Če izleze, tako je. Nema faul. Kakov šut. Da se zakrnat malo i... Bale tuka so levata, Bale. Nema stignuvanje, boga mi. Nema stignuvanje. Da li ćemo korno tak? Posljedna šansa za Leće u ovo poluvreme. Da vidime što će se slučiva tuka. Do Fletcher topka. Benzema i nema penal. Повторно судијата не сакаше да се допилна, а ова беше чисти пенал. Полувреме на прво од Киево Лече 0-0. Премногу, премногу шанси за Лече, што не се искористени. И сега почнува второто полувреме. Да видиме што ќе се случи во второто полувреме. Дали ќе успеат Лече да го отворат раздат. И еве, веќе поаѓаат во напад се, во напад се. Бензема и... Ево гол кој го чекавме. Бензема мораше да шутира от тука. Топка од Валенсија. Еден чекор, шут и не го гол. Бензема го отвара од првот против екипата на Киево, која доста добро се држеше во првиот дел. Покажа дека може да биде рамноправна. И шанса за Киево. Но тука топката мора да се... Мора да се скоти и Диего, Диего во напад. Топка до Бензема. Валенсија! Колку прекрасно играње на... на Лече. Еве го Валенсија му возврати... Односно, му возврати Бензема на Валенсија за додавањето и асистирањето за подок. Веќе е 2-0 и... И во напад са за 3 гола. Бел на лева, Бел! Уште не е толку зрел, за да може да упати прејак шут за Романот. Да видиме корна за Лече и... И автогол. Автогол на Бенти Вогло. Бел. Тука Флетчер со глава и... Наместо да ја спаси, ја пикна во голо. 53-та минута и 53-та секунда. И веќе водат играчите на Лече со 3-0. Што се случува овде? Цело полувреме не успеа гол да даа, дури сега се освестија и даваат гол. Сепак се чека. Бел. Дали има фал? Нема фал, нема. Зошто нема фал? И топка за Валенсија. Каде сето тоа се одвиваше? Погледнете Бел, што се... И... Нема тука, нема. Фал. Ти изведе Лече фал. Слободен удар. Три замени дури прави Киево. Екипата која купи. Јас се обидам тука да ја потнам топката. Флетчер! Дали ќе има слободен удар? Каде е топката?
и топката каде остана каде. Добре. Лусио. Лусио до Бейл. Бейл. И топка за Киев. Топка за домаќините. Топка за домаќините. Мислам не траше да биде топката за домаќините. Не беше топката за домаќините. Судијата ја искористува секој момент за да додели слободен удар за Киев и да видиме мешалица пред голот. Дали има некој играч тука? Уф, каква топка до Бензема. Сам Бензема. И одеднаш кога се појавиа премногу играчи, а Бензема сам беше, сам сакаше да заврши. Немаше кој да му помогне тука да кога заврши тоа шут. Суботич. До Тиаго Силва. Тиаго Мота, си извинувам. Мораше да ја врати топката. Е, вра назад топката. Мота. Ја Мота и ја и за Мота. Мора да ја врати назад, зашто? Погледнете што се случува тука. Суботич. Одземе на топка Суботич. Суботич земја. Значи има шут. Дали ќе интервенира Гомонот тука? И Гомонот интервираше, јас ти остави топката Гомонот да ја внесе во, да си ја земе во ова, тоа Гомонот. Дали ќе има гол? Дали ќе има гол? Сепак нема гол. Мораме да смениме малку. Не е битно тоа за мената. Сепак Бензема ептен е на нула. Тука ќе влезе Лукас Бариос. И може и Гансо малку да влезе на место Флечер. И Пато да излезе им на негово место Азарт. Ајде да видиме кога ќе биде замената. Нема гол. Мораме што побрзо да правиме замената, пошто се работи за играчи квалитетни. Каде отиде лоптата? Шанса за Јокич. Јокич во налет. Јокич. И конечно замена, 86-та минута, нешто така. Премалку за 88-ма. Ете, Бел на кого подаде. И нема тука слободен удар. Три минути се одзгодно планување и мислам дека тоа ќе биде тоа. Конечно знат че нема да се смени конечно тоа знат. И така е. 1-3 конечно си победија Лече. Луис Антонио Валенсија е господин човек. Наполи 2-1, Интер нерешено, Рома 5-0, Милан исто така 4-0 и Ювентус минимално помина. Луис Валенсија повреден, мора да го смени Валенсија. И да продолжим дали, значи тоа е тоа. От ова видео мора да го завршам. Лайк, субскрайб, коментар, било што. Следен вече ќе ни биде против Катанија во Италијанската лига. Поздрав, чао, чавиња.